Треба да се бориме против сопствената инерција, соочувајќи се со практичните стандарди што ја уништуваат приватноста, и против заедничките упорни напори на организациите кои имаат финансиски интерес да не убедат да ја жртвуваме нашата приватност во интерес на нивниот профит. Веројатно имаме само ограничено време и енергија да посветиме на она што изгледа како случајна задача, додека организациите и компаниите тоа го прават како нивна работа и тие се прилично добри во тоа. Неколку практики кои може да ги примениме за да имаме подобар дигитален отпечаток. Најпрво да се изгугламе самите себе, да погледнеме што има таму, да го пребараме нашето име на неколку месеци, за да бидеме запознаени со информациите до кои другите имаат пристап. Да ги заштитиме нашите лични податоци. Не треба да ги откриваме нашите лични податоци како лична адреса, телефонски број, лозинки или пак броеви на банкарски картички. Да размислиме за користење на прекар наместо нашето вистинско име. Проверка и подесување на поставките за приватност на апликациите и сервисите што ги користиме. Да ги чуваме информациите за најавување под клуч. Никогаш да не споделуваме со никого од нашите кориснички имиња или пак лозинки. Да размислиме пред да објавиме. Никогаш да не ставаме привремена емоција на постојан интернет. Бесот е привремен, интернетот трае за секогаш. Пред да објавиме, да размислиме два пати. И да објавиме еднаш. Секоја фотографија што ја објавуваме може да се ископа еден ден. Да го ограничиме споделувањето на сомнителни слики. 15 минути хумор никогаш не вреди за цел живот потенцијално понижување. Сега кога знаеме што е дигитален отпечаток, треба да преземеме соодветни чекори за да го одржуваме тој отпечаток. Дигиталниот свет нема да оди никаде во скоро време. Затоа треба да размислуваме на тоа како цел живот. Да ја искористиме платформата за да се представиме во најдобро светло и да ги прикажеме нашите најдобри квалитети. На крајот на криштата никогаш не знаеме кој ќе не бара во нашата новооткриена дигитална економија.